Da. Добар ден, докторе. Убава, госпоја, веднаш да ви кажам дека сме во штрајк и примам само пациенти со висока температура. Леле, докторе, помагај, многу ме боли кичмата, аман помагај. Шо, збориш ме, комшик? Да. И жена ми 2-3 недели така ја боли кичмата, субио, тапчиња, пијања, ма джабе. Абе, докторе, да ми направите магнетна упат да ми дадете. Многу ме боли. Вие така, за жал, господи, упат не можам да ви дам. Ви кажав дека сум у штрајк. А шо ќе ви магнетнова гарант ви од времето или од стрес? Сигурен сум. Докторе, ама друго е кој ќе се види на магнет шо е, како е, кој пршлен. Ама те разбирам, ама свати ми ти мене. Прво нема термин, второ у штрајк сум. И ти гарантирам дека реагира на промена на времето или нешто ти се стресуваш. Имаш стрес некако? Абе, докторе, денес кој нема стрес? Сите се стресираме. Е, гледаш? Шо ти викам ја? Стресот ти е. За 2-3 дена кукурек ќе видиш, бе? А да ми припишите, бе, некој апченца. До сега пиеше некој? Пиев. Шо? Дорета пием. Пием налгисин и пием... од 2 милиграма диазепам, саба или вечер. А, одлична ти е терапија, ја не би додавал уште нешто, зашто да се труеш непотребно со апчиња. За 2-3 дена ќе ти биде добро. И ова ти е од времето или од стрес? Стресот, знаеш, стресот е смрт за кичма. Ама докторе, се е добро додека делуваат апчињата и мирна сум, 3-4 сат сум мирна. После, дој да ме видиш, абе, умирам од болка, умирам. Те сваќам и ја така запкоа ме боли, ќе се напија мапче за 2-3 сати, па ми се враќа болката. Значи да заклучиме, ова ти од време или стрес, трето нема. Абе, докторе, ја дојдов да ми помогнеш, ти цело време ме убедуваш или ти од стресот, или ти од времето. Абе, не можам за грбот да се допрам вака, ако ми веруваш. Абе, не можам да се истуширам како човек. Па комши ќе така каже, мислам, не е проблем. Еве, јас ќе дојдам вечер, ќе ви го истријам грбот и стапалчињата, ќе ви ги истријам лоса. Што ќе направиш, што ќе направиш, манијак, е... Ооо, леле, ме пушти кичмата, ооо, живо здраво, ооо. Ти си поправија пршлени, да? Да, све оке, леле. Море, комши ќе, шо тешка рука имаш. Манијак еден, манијак еден. Да дојдам вечер грбчето. Море, марш! И неблагодарница една. Кај ја исправ, уште едно фала немаја.